ракуваат, да римуваат се занесуваат, но само за глупости, дрога и кучки рапуваат. Некои рецитираат и за политика, единствено можеш да го сватиш како ебена критика. Зошто преку курми од тие ебени срања? Секој грешник има пред нас на колена да се клања. Зошто рапот на нас ни е ебена професија? Време е за вашата стиховна сесија. Времињата се сменија и кремовите исто така. Денес секој втор проба да рецитира со микрофон во рака. Јас сум Даџака, со Гоце сме против сите што се однесува до вас. Одброени ви се дните, вчера рапот го критикувавте, сега рапе се сите до еден. Пази, Серко, што збориш, зашто и ти може да си следен на црната листа на овој ебен рап расиста. Ке наебете како од Most Wanted луѓето од шиста. Пополнатите од легијата го кинат вашиот газ како уличен ритам во песната Дај бас. Само пробај сега ти да противречиш, ке ти треба армија од луѓе за да пробаш да не спречиш. Гледано на ситуацијава од друг аспект, ке видиш хип-хоп активисти со силен интелект. Првин серат, па газот го лижат, за да не ги тепам. Сите кучки што сте такви, да ве ебам. Сите што со паметот летаат, да ги ебам. Сите раперчиња што се цепаат, да ги ебам. Сите што стално попуваат, да ги ебам. Сите што викаат дека најдобро рапуваат, да ги ебам. Сите оние што серат дека се на висока скала, да ги ебам. Педете што прават комерцијала, да ги ебам. Оние што јадат гомна за против сите, да ги ебам. Сите глупаци водители како Мите, да ги ебам. Сите што се слепи за реалноста, да ги ебам. Тие што се кучки во стварноста, да ги ебам. Оние што јадат гомна за хип-хоп, да ги ебам. Тие што стануваат глупи до гроб, да ги ебам. Во рапов многу луѓе кучки почнаа да стануваат, јадат гомна за тревата, божем не сакаат да дуваат. Јас се дрогирам, рапот е мојата дрога. Го конзумирам секој ден, на секое место, било кога. Јас правам разлика меѓу реалност и илузија. Ти живееш беспотребно во состојба на конфузија. Мудриот човек гледа 20 години во иднината, паметниот се приспособува без оглед на средината. Изгубен како Атлантида во океанот длабочината. Репот го прави за пари, си ја изгубил милината. Силината моја доаѓа од моќта на колаборација. Со мојот човек сме спремни за секоја ситуација. Сатисфакција ми претставува кога јас рецитирам и кога луѓе слепи за реалноста нервирам, кои не ја сваќаат мојата мисла што меѓу редови ја зборам. Да ги разбудам умовите на младите луѓе, јас се борам. Ако сакаш да си вистински, биди вистински према себе. Размисли на своите постапки, па кажи кој ги ебе. Тие што не мислат право, а ми попуваат. За да сватат што зборам, треба да ме проучуваат. Секоја реченица и секој ебен збор, секоја мисла во овој рап хардкор, зашто низ пеколо да одам, микрофон сѐ уште ќе го стегам. Ова е порака за вас, слепци луѓе, да ве ебам. Сите од рапот што слушаат гоа, да ги ебам. Сите со коси дред боја, да ги ебам. Сите што за рапот зборат грозно, да ги ебам. Тие што не не сваќаат сериозно, да ги ебам. Оние што постојано критикуваат, да ги ебам. Тие што да ме снемат посакуваат, да ги ебам. До оние што се кремови во душа, да ги ебам. До секој гомнар турбо фолк што слуша, да ги ебам. До тие што се фалат со иронија, да ги ебам. До тие што серат за Македонија, да ги ебам. Сите ОВК терористи, да ги ебам. Сите ебени лажни рап артисти, да ги ебам. До сите што со нас сакаат да се мерат, да ги ебам. До педерите што стално лицемерат, да ги ебам. До сите што јадат срања па се вадат, да ги ебам. Сите што стилов ни го крадат, да ги ебам. Да ги ебам. Да ги ебам.